Почитувани присутни, добродојдовте на втората дебата во рамките на предметот од социологија на право. Денешната теза гласи во Република Македонија треба да постои задолжителен воен рок. Ке слушнате многу аргументи и за едната и за другата страна. На почетокот на самата дебата би сакала најпрво да ви ги објаснам правилата. Во рамките на секој тим има три членови, а за време на говорењето на еден говорник спротивниот тим има право да му постави три реплики. Во афирмативниот тим ќе имаме можност да ги слушнаме Мирко Наджаков, Борчо Органджиски и Снежана Кнежевик, додека во негативниот тим ќе говорат Лазар Тасев, Теодора Новевска и Милена Алексова. Затоа предлагам да отвориме дебатот и да започнеме со првиот афирмативен говорник. Повели со твоите 7 минути. Добар ден, прочитувани присутни од мене. Ние сме за афирмативниот тим и ќе ги правиме ставовите зашто е потребно да се служи воениот рок. Дали е оправдано служењето на воен рок? Сметаме дека одлуката која се донесе во собранието во 2006 година, со која се укина задолжителното служење на воен рок, беше избрзана и Македонија не доби ништо од тоа. Имаме 8 или една професионална војска која е доволна во однос на територијалноста, но која е доволна во однос на територијалноста при вршење на воени мисии и воени активности, но овде можеме да зборуваме и за други активности, како воорени ситуации, поплави, пожари и слично. Особеното воведување на задолжителниот воен рок, овој нов регрутен состав би ја растерета професионалната војска. Воведувањето на задолжителниот воен рок нема да се коси со концептите на НАТО. Младите ќе се едуцираат, ќе создадат едно чувство на безбедност, чувство на култура, чувство на одбрана, ќе се поводи чувството на патриотизам, ќе се создаде еден нов вид на лојалност кај младите кои изгубија секој сенс за почит кон предпоставени хиерархија. Дали државата сака здрава младина? Дали младина која ќе се држи настрана од пороците, младина која ќе оди по вистинските вредности? Ние сме за веднаш да се врати задолжителниот воен рок. Ние сме жртви на ова време. Учиме од нашите родители какви биле придобивките од задолжителниот воен рок. Немаме навики за здрав живот, немаме храброст, немаме континуитет во оно што го работиме. Немаме сила и енергија да се соочиме со сите притисоци и одговорности со кои би се соочили понатаму во животот. Кој е оправдувањето? Дали постои барем едно оправдување, едно објаснување, еден факт кој ќе ја побити оваа благодат на младината? Зарем има потреба повеќе време да губиме за да ги вратиме вредностите? Во однос на финансирањето на војската, да се согласувам дека ќе бидат потребни повеќе средства, ќе бидат потребни повеќе средства од буџетот за да се опреми таа нова 20.000 војска. Но концептите на НАТО се дека секоја држава може да се приушти до 2% од бруто домашниот производ да издвои како буџет на Министерството за одбрана. Вака, во 2006 година Македонија одвојуваше од бруто домашниот производ 2,4% и тоа се сливаше во буџетот на Министерството за одбрана, додека денес во 2017 година само 1,1%. Со ова се докажува дека Македонија има можности, има сила, има финансиска моќ да обезбеди малку поголем буџет, да го зголеми буџетот на Министерството за одбрана, што ќе значи и опремување на 20.000 војска, која воопшто нема да биде проблем, како и нејзина модернизација. Во однос на воениот рок во другите земји, ќе се задржам на неколку земји, тоа се Русија, Турција и Иран. Служењето на воениот рок во Русија е задолжително за сите мажи на возраст од 18 до 27 години и трае 12 месеци. Постојат повеќе правни можности за одбегнување на задолжителното служење на воениот рок, па така не мораат да служат воен рок рудовните лекари, учители, мажите кои имаат деца на возраст под 3 години и студентите кои имаат воено образование од цивилниот факултет. Но, овде е значено се напомене за предците на овие нови војници, кои ја доживува армијата како чест и можност за напредок. Одбраната на својата татковина ја чувствува како света должност и тоа беше света должност на секој граѓанин на тогашната СССР. Слична порака пренесува и Министерството за одбрана.
кое вели, цитирам, служението во руската војска е важен дел од животот на секој човек. Не само што ќе завршите голема животна школа, туку ќе стекнете многу вистински пријатели, ќе ги зајакнете вашите ментални и физички способности и ги израснете во вистински мажи, обврската и често да служите на вашата татковина, тоа е најголемата мотивација. Во Иран исто така има служење на задолжителен воен рок. Мажите постари од 18 години служат задолжителен воен рок во трајање од 18 месеци до 2 години. Законот овде е многу често менуван, но суштината е да се создаде е љубов кон својата земја и кај младите иранци. Пред да продолжу со останатите дел од твојот договор, овде ќе те прекинам, бидејќи негативниот тип говори право на реплика. Повели. Дали наведувајќи ги земјите како Русија, Кина, Иран и Турција, сметате дека овие држави треба да бидат пример за нас и дека треба да ги следиме во нивните чекори? Предпоставувам дека зборувате за демократските процеси во овие земји, бидејќи ги наведам во повеќе европски земји, како имаме демократија, имаме либерално општество, имаме владење на право, имаме слобода на медиуми, но ги наведам некои земји. Например, Австрија, Данска, Естонија, Финска, Норвешка, Грција и други, во кои значително имаме слобода на медиуми, либерално, тоа е либерално, тие се либерални општества, имаме демократија, имаме владење на правото. Сакам да кажам и за Турција. И Турција има задолжителен воен рок и секој граѓанин на возраст помеѓу 21 и 41 година мора да отслужи воен рок. Воениот рок е задолжителен во немал број земји. Но имаме различни причини во која земја зашто се служи воен рок. Во некои земји тоа е потребата на задржување на критичните граници. Во друга земја тоа се шансите за избивање на граѓанска војна, а во некои земји служењето на воен рок представува традиција. Овде би сакал да ја споменам Кина, која нема задолжителен воен рок, но има еден од најефикасните светски воени системи. Нивниот воен систем се состои од тоа да неписмените и необразовани лица се описменат, научат да читаат, пишуваат и генерално да се образуваат. Овој систем во Кина има вистинска едукацијска функција. Тука некаде доаѓаме и до заклучокот на дека служењето во армијата не е само должност и чест и притоа носење на оружје во рака. Тоа е многу повеќе. Односно, правилно градење на личноста, стекнување корисни вештини. Војниот рок е одличен начин да се развие квалитетно граѓанство, чувство за патриотизам и домолјубие. Благодарам. Ти благодариме, Мирко, за твојот договор. Во овој говор имавме можност да слушнаме повеќе истражување и позитивни резултати од многу земји во кои што задолжениот воен рок е веќе задолжителен. Да видиме што имаат на тоа да изјават негативниот тим. Повели Лазар. Добар ден, почитувани од мене. Мојот говор би го започнал со тоа што ќе кажам дека многумина од нас може да тврдат дека има некакви позитивни страни во ведување на воениот рок, но сепак многу малку од нас навистина ќе се осмелат и ќе одат да го служат воениот рок, иако моментално имаат можност за тоа. Исто така многумина може да тврдат дека се загрижени или пак покажуваат некаква заплашеност, исто дека се исплашени за националната безбедност и одбраната на Република Македонија, но многу малку од нас навистина ќе отидат и ќе станат дел од резервниот состав на Република на армијата на Република Македонија. Но сепак мојот говор би го насочил кон два аспекти. Едниот е аспектот кон општеството, односно гледиште кон општеството, а другиот е кон државата. Така да можам да зборувам за некако дел од негативниот тим, ќе зборувам за негативните последици кои ќе настанат по одбивањето на задолжителниот воен рок. Така да самото општество, така да нашето општество се стреми кон либерален и демократски процес, кој доколку се воведе овој задолжителен воен рок, овие процеси ќе престанат. Така што либералното општество се подразбира дека во него ќе владае слободата и слободната волја и овие ќе бидат темелните вредности на кои ќе се гради едно општество. Доколку се воведе задолжителен воен рок, оваа слобода ќе биде загрозена и секој граѓанин во либералното општество кој има право да си го креира својот живот и да се насочува во живот како што тој сака, ќе биде загрозено. Во самиот живот, како што можеме да забележиме, тој има право сам да одлучува и да донесува одлуки. И во овие одлуки државата не смее да се наметнува.
Сепак самата намера на задолжителниот воен рок е сосема друга. Тоа е градење на авторитарноста и авторитарна држава, држава која својот интерес ќе го наметнува над граѓаните и држава каде што самата ќе ги произведува своите граѓани. Сепак во либералното општество ова е спротивно. Граѓаните се оние кои ја создаваат својата држава, државата е производ на граѓаните и тие треба да управуваат со неа. И нивниот интерес, односно граѓанскиот интерес е најважниот. Сепак идејата за заведување на задолжителен воен рок може да ја посекуваат само луѓе кои можат да се, или се плашат или пак посекуваат некаква воена состојба или пак војна. Сепак кога зборувам за авторитарна држава, ова не е единствената последица во самото општество. Нешто друго се крие за вистинската намера на воениот рок, а тоа е градење на милитаристичко општество. Општество кое нема да биде насочено само кон некој развој на војската, туку и сепак воена мобилизација на секој граѓанин. Секој граѓанин ќе треба да знае да ракува со оружје. Но овој начин, како што кажав претходно, државата ги произведува своите граѓани, а кога се зборува дека авторитарна држава произведува граѓани, тогаш овој граѓани треба да поседува три карактеристики. Пред се, мора да знае да ракува со оружје, второто е тоа дека тој не треба да има критичка мисла, и, односно наредбата е наредба, мора да ја спроведеш без никаква спротивставеност. И трето, да се создава некако чувство на лојалност и дисциплина кон државата. Така, предмалку зборувавте за либерално општество, а за слобода на избор. Па вака, би ве прашал. Зарем не мислите дека се изгубени вредностите по цена на слободата? Бидејќи секој кој има избор, а секој што има избор, значи дека може да прави на еден по-тежок израз на подрем, што сакам. Зарем не мислите дека се изгубени вредностите по цена на слободата, односно на либералното општество? Се согласувам дека некои вредности се изменуваат во нашето општество и тоа е по цена на слободата. Но дали постои повисока и позначена вредност од слободата? Слободата е таа која ќе го гради либералното општество и секое општество треба да се насочува кон слободата. Секое општество кое ќе се движи кон слободата, тоа општество е на вистинскиот пат. Не постои граѓанин што не ја посакува слободата и се согласувам дека некои вредности се менуваат како резултат на самата слобода, но не и тој да прави все што сака. Така да граѓанинот има должност да го почитува правниот поредок, да ги почитува законите, честно и совесно да се врши својата јавна функција, но сепак со обојдување на професионалната војска, должноста за некаква одбрана на републиката не веќе не постои. Сепак, совршениот граѓан, како што кажат на една авторитарна држава, се разбира дека тоа е послушниот граѓан. Но сепак ова се оние последици кои ќе настанат во самото општество. Но што се случува со државата? Државата смета дека овој задолжителен воен рок ќе донесе некакви придобивки. Напротив, ова ќе представува нејзино само уништување, бидејќи ние сите знаеме дека нашата економија е нестабилна, економија која се теми на кредити, даночни обврзници и донации, така да ние понекогаш немаме финансиски средства да ги задоволиме оние основни сегменти во општеството, како што се здравство, образование, култура, плати, пензии. Па така, победувањето на воениот рок би значило и поголемо буџетско оптеретување, поголеми финансии треба да се насочуваат кон војската, бидејќи ќе бидат потребни поголеми финансии за воена механизација, униформи, храна, подобри услови за самите војници. Сепак мислам дека нашата економија ова не може да го обезбеди. Иако може економијата да се промени, бидејќи економијата е флексибилен поим и може да се променува, доколку се најдат некакви финансиски средства, овие средства во никој случај не треба да се насочуваат кон војската. Тие треба да се насочуваат кон повисок стандард, повисоки плати, секој граѓанин да може да се обезбеди да пристојна екзистенција во општеството, да има повеќе работни места, подобро здравство, образование и култура. Така да, ако го зборуваме дека граѓанот треба да служи на државата, може да настане една ситуација каде што државата нема да му служи нему. Откако граѓанот ќе го служи воениот рок, тој излива од касарната и подоцна не може да се обезбеди своја работно место или пак работно место со мала плата, може би сака да креира семејство, но тоа семејство се мисли дали може да го издржи, може би сака да си го реши стамбеното прашање, но и за тоа се плаши дали може тоа да си го дозволи. Така да можеме да зборуваме дека граѓанот ќе служи на државата, но државата нема да му служи нему. Така да, кога зборуваме за некаков патриотизам, лојалност
или пак предаденост кон самата држава, овој граѓани ќе покрене постапка за вадење на бугарски пасош, ќе го добие и си заминува од оваа држава. Таму ќе работи некаде во странство и може би нема, како што велат дека нашата младена е мрзлива, напротив, таму работат многу основни работи, каде што може би, тука може би нема да ги работат, но не ги работат затоа што се мрзливи, затоа што таму има по-добри плати, по-добри услови и нивниот труд ќе се цени. Сега ви ја прочитал изјавата на Зоран Ѓорѓевиќ, министер за одбрана на Република Србија. Нема да го вратиме задолжителното служење на војска, тоа би начинело 70 милиарди динари. Немаме пари за тоа и за српскиот министер за одбрана, Зоран Ѓорѓевиќ. Значи што Србија не може да се обезбеди ваква инвестиција во војската, тогаш тоа би претставувало и за нас. Бидејќи Србија, како што знаеме, е економски помогна, има поголеми воени ресурси и воени капацитети, така што доколку се воведе задолжителниот воен рок, ова би претставувало вистинско економско самоуништво. За крај би ги прочитал и оние изјави и на кои ги порача на големи трансферитни работничкиот фронт во Хрватска, бидејќи и овде се појави истава полемика. Протестот на работничкиот фронт во Хрватска беше проседен со многу млади луѓе, на кои на голем транспарент порачаа нема да гинеме за тајкуните и политичарите, но се бројни други трансферитни на кои се пишуваше работник, а не војник. Не за војна меѓу народите. Војната е готова, не за милитаризација на општеството. Државата убива, топовско месо не го храни гладниот народ. И благодарам. Благодарам на Лазар за својот говор. Уговорот на Лазар имаме можност да слушнеме два аспекти од негативното служење на задолжителниот воен рок. Има едниот се однесуваше на аспектот кон општеството, додека вториот аспект беше аспектот кон државата и секако негативните последици за државата, доколку би постоело задолжително служење на воен рок. Следи вториот афирмативен говорник, Борче, повеќе. Добар ден и од мене. Јас ќе ги бранам ставовите на мојот афирмативен тим и во текот на мојот говор ќе добиете објаснување за тоа што всушност би значило поведувањето на задолжителниот воен рок и како тоа би изгледало. Задолжителниот воен рок беше укинат кога одбраната на Република Македонија се усогласуваше со стандардите на НАТО, односно со реформите во територијалната одбрана во војската по усвојувањето на новата државна стратегија за безбедност во 2003 година и откако во 2006 година Собранието ја одобри забраната за задолжителна рекрутација. Поред днешниот шеф на военното разузнавање, Владимир Пивоваров, објаснува дека платената резерва е прифатена од најголем дел на земјите членки на НАТО. Според него, за безбедноста на земјава ќе биде подобро доколку таа има готова воена сила, но сепак истакнува дека тој момент меѓу другото ќе зависи од тоа дали ќе дозволат меѓународните партнери на Македонија во НАТО. Лично, јас сум за служење на воен рок, затоа што многу предности дава таквото служење, не само безбедностен аспект, туку пред се од социјалниот аспект на младите луѓе. Задолжителниот воен рок ќе значи воена обука на околу 20.000 луѓе, што ќе чини повеќе финансиски средства од буџетот на земјава, но тоа ќе биде добро за младите и за општеството. Кога си во војска, си како на работа, стекнуваш навики, добиваш дисциплина и после се е полесно. Тие што биле војници, нема да се остават без работа. Хрватска и Хрватите од 2019 година ќе воведат задолжително служење на воен рок и тоа од трајање од само еден месец. Идејата за враќањето на воениот рок во Македонија по предлог на генералот Котески, задолжителниот воен рок кој... Идејата за враќањето на воениот рок во Македонија по предлог на генералот Котески, задолжително воен рок кој би трајал од 3 месеци е сосема добар за развивањето на младите во Македонија. Опомувањето со рекрути, според размислувањето, би се вршило со враќање на војната обрска и со тоа 15% од активниот состав да биде составен од војници и рекрути. Војниот рок би трајал 3 месеци, тоа значи дека за една година низ единиците на армијата на Република Македонија би поминале од околу 1500 до 2000 војници. Во текот на годината би служиле 3 генерации по 3 месеци, и помеѓу секоја генерација би постоела пауза од еден месец за преземање одредени подготовки. Изјави во една пригода тогашниот началник на генерал штабот, генерал Горан Чокотески. На почетокот на мигрантската криза пред 2 години, кога полицијата и војската со големите шкоти се справувала со големиот наплив на мигранти, клубот на генерали повторно се заложи за враќањето на задолжителниот воен рок,
но ни тогаш не се разви по широка дебата. Иако некои од безбедносните експерти со одобрување ја проследија иницијативата. Воено-политичкиот аналитичар Илија Джугуманов вели дека следејќи ги безбедносните случувања во земјата, смета од и надлежните во Македонија може би требало да размислат за овие иницијативи. Во моментов, Словенешката војска има 1955 припадници, што е за 299 помалку од предвидениот број. Една од причините за помалиот интерес за армијата е и самата плата, која е значително помала од сите други професии. За да се обезбеди доволен број кандидати, годинава е зголемена на старосната граница од 25 на 27 години, а договорите може да се случат на 5 или на 10 години, наведува дело. Дебата на оваа тема се водеше и во Република Србија, по иницијатива на премиерот Александар Вучич, сегашен председател. Тој формира и работна група што требаше да предложи новини во стратегијата на националната одбрана во чии рамки и решенија во однос на служењето на војниот рок. Но пред известно време тој изјави дека на Србија тоа и не е потребно. Што не е случај кај нас во Македонија, затоа што ако државата има финанси за изградба на споменици и скапи стиропорни згради, мора да има финанси за поддршка, одржување и зајакнување на структурите на армијата на Република Македонија. Ви благодарам. Ето го завршиш твојот говор. Имаме прашање од страна на Афро-Македонијата. Бидејќи колегата наведе дека треба да се врати задолжителниот рок на 3 месеци, сакам да прашам која е потребата да се регрутираат нови војници, односно да се враќат задолжителниот воен рок кога нема да има позитивен резултат, бидејќи се за тоа време од 3 месеци војниците можат да се научат само да држат пушка во рака и ништо друго. Благодарам за прашањето. Значи, со самата идеја за враќањето на задолжителниот воен рок е сосема добра, ќе повторам, за развивањето на младите во Македонија за стекнување на добри навики. Тоа е моето. Ова едно бърче имахме можност да слушаме како би изгледало служењето на војска, профилот на војните, кои би биле позитивните резултати од воведување на задолжителен воен рок во Република Македонија. Сега следи говорот на вториот негативен говор, Теодора Новиска. Здраво. Јас, како и мојот колега Лазар, ќе ги знам столовите на нашиот тим. Сакам да се надополнам со него, тој зборуваше, за економскиот терет кој што ќе го предизвика враќањето на војниот рок во Македонија. Исто така, враќањето на војниот рок би сакала да надополнам дека не е добро од аспект на професионализација на војската. Како пример можеме да ги земеме софистицираните системи со кои што располага армијата на Република Македонија, како на пример возила, оружје и слично. Постојаното користење од нови војници кои што би се вратиле со војниот рок би придонело до побрзо уништување на ваквите системи. И ова не го зборувам току така, туку го зборувам од аспект на вршењето на континуирана обука на нови војници за работење со еден систем. Професионалните војници кои што се во армијата се таму со причина и се таму за подолг временски период. И веќе се обучени или пак кога би се обучувале на некои нови системи, ќе бидат таму подолг временски период и веќе ќе знаат како да располагаат со тие системи. Додека пак со враќањето на војниот рок на 3 месеци, значи дека новите системи на секои 3 месеци би се обучувале нови лица, што секако дека ќе придонесе до побрзо уништување на овие системи. Тука сакам да спомнам еден исто така контроверзен аспект кој што се користи во Македонија, односно оправдување за враќањето на задолжителниот воен рок. Според ваквото оправдување, парите се главна причина зошто се размислува да се врати војниот рок. Сега ние од една страна зборуваме за тоа дека ние немаме пари да го вратиме задолжителниот воен рок, а од друга страна другиот тим би кажал дека парите се главна причина за враќањето на воениот рок. Но всушност
Ова, според мене, нема никаква смисла, бидејќи враќањето на регрутите би било само за извршување на помалку важните работи, како, например, да бидат стражари, кувари, возачи и слично, за кој што нели не би добивале дневници. Ваквиот став исто така го делил началникот на генералштабот, генерал майор Горан Чокотевски, кој изјави дека анализите покажале оти регрутите ќе чинат помалку од професионалните војници во улога на стражари и логистичко обезбедување. А сега, ако оправдувањето за задолжителен воен рок е заштита на земјата, дали е реално да се каже дека младината која помага да се чува јавна или приватна установа, ќе го носи товарот на војната како и еден војник во Афганистан. Од друга страна, исто така колегата Лазар зборуваше за слободата која што имаме како демократска држава. Па ние како демократска држава која што се стреми кон европска интеграција немаме потреба од враќање на задолжителниот воен рок, бидејќи тоа би било само еден чекор наназад. Македонија е првата земја во регионот која целосно ја професионализира војската, но и остави можност за доброволно служење, така да оние кои би сакале да служат војска, секако имаат можност да служат војска доброволно. Како демократска држава немаме потреба од ограничување на слободата на индивидуата, и би сакала да спомнам дека граѓаните не должат ништо на држава која што ја гарантира слободата, како економска, така и лична. Единствена послушност која што треба еден граѓанин да извршува и да плаќа даноци и да го почитува уставот и законските регулативи. Исто така, од еден друг аспект, на истражување покажува дека личност која што била вклучена во армијата во некој дел од својот живот се соочува со умствени нарушувања, без разлика дали е тоа во самиот период на служење на воен рок, за време на некоја мисија во која што се испратени по враќањето на истата или пак дури по пензионирањето. Според истражување од Соединетите Американски држави од одделот за ветерани, околу 20 ветерани дневно извршуваат самоубиство во Соединетите Американски држави, што се должи на загрозеното ментално здравје. Исто така, овие истражувања покажуваат дека стапката на самоубиство кај ветераните е дури за 50% повисока, споредено со личност која што никогаш не служела војска. Овде сакам како нешто релевантно да го спомнам и приговорот на совест, кој што представува одбивање да се служи воен рок поради политички, верски, филозофски, морални или било какви други причини на совеста. Принудувањето на човек да се откаже од својот живот или пак да предизвика смрт спротивно од неговата волја или пак без верба во правилноста на таа одлука представува деградација на самото човеково достоинство. И војната обука представува школување на телото и духот во уметноста на војување, односно самиот воен рок представува подготовка за војна. Приговорот на совест е релативно нова појава која што во европскиот правен систем се појавува дури во 20-тиот век, на почетокот на 20-тиот век, но се расширува во Втората светска војна. Прва институција која што го прифаќа е Советот на Европа. Сакам да спомнам дека исто така и македонскиот правен систем го прифаќа приговорот на совест и е признаен во 2001 со Законот за одбрана на Република Македонија. Правото на приговор на совест некои луѓе го сметаат за многу повеќе од само право да се одбие да се служи воен рок, односно представува и некои луѓе сметаат дека тој дека представува право да се одбие да се плаќа данокот кој што од буџетот ќе биде пренасочен кон Министерството за одбрана, бидејќи сметаат дека се финансира едно воено министерство. На Теодорија ми е можно да слушаме голем верни истражувања кои што укажуваат на негативните последици од вредувањето на задолжителниот воен рок, како и негативните последици кои што би се одразили кај самиот војник. Во оваа фаза на дебата доаѓаме до сумирањето на
на двата тима. За първи път аз слушам на Снежана Книжева и кинезината с умиление на зимния филм. Добър ден, почитавани присутни. Исто като и колегите от моят тим, така и аз ще ги брам от товарите, защото е потребно да се има, да се има задължителен двоен урок. Имайте го предвид, дека живеем във време, в кое се губят основните обществени вредности, но изчезнуват и принципиалните навици към младите. В последно време постоянно се дискутира дали трябва отново да се врати служението на задължителния двоен урок по държавата. Падението във войската, изставанието в себе си по служба на държавата и държавната безбедност, доминатата от, от младите, града на здрави луги, луги са навики и са чист разум, за разлика от денес, кога младите залога отрошат голям дел от своето секундерие. Задължителният двоен урок е стратегия на много държави, кой е корисен за да изградат, солидно, подготвена войска, спрема във време на война или когато се появи потреба за браната за защита на суверенитетът на държавата, а защитата на суверенитетът на държавата е може би несъмният аргумент в отбраната на става до задължителен двоен урок. Затова, що все пък защитата на суверенитетът на държавата е на големата должност на всеки гражданин. Оправданността на задължителният двоен урок е тоа, що военният урок може да се може да го промовира националното единство на повече начини. Първо е дозволено на гражданите да тренират и учат заедно, създавайки заедничко изкуство за време на служението във войска. Потоа тук е и общото разбиране за това какъв е живото в армията и що сега трябва да се направи социално да се защити държавата. Гражданите ги разбират и цената жертвите, които ги правят логито в армията, за да я защита миналата държава. Все това е изближено логито, особено когато се спрямуват от политични и културни закони от другите народи. Постоянието на задължителен двоен урок значи дека държавата би била подготвена, подготвена и на най-лошото, доколко би избила война, не би им било потребно дълго време за рекрутация, затоа що веки би имали тренирани войници, както и не би имало нива недостатък. Рекрутацията за време на мир би значила дека държавата би била подготвена в случай на вънредни състави. Добрата войска мора да има модерно оръжие или добър брой на войници. Държавата, която няма добра войска, е субект на политиката и интересите на другите държави. Исто така, имайки постоянно допълнуване на войниците, би представувала голяма вредност за държавата. Задължителният двоен урок създава и силна, отбранбена сила, доколко всеки гражданин би участвал във войската и е възможно на държавата да я брани своята земя и своят народ. Би имало доколко обучени войници да я бранят своята държава и реагират бързо и ефективно на сите закони за защита на националната безбедност. Още един аргумент, който е така интересен и значен, е това, че служението в войската възможно значени и позитивни промени при младите личности. Промената в перспективата, която им е възможно да огледат живота от поинако, да ги инспирира да работят по-напорно в войнина и да се постигне по-високо чувство за отговорност. Исто така, военният род има възможно на младите да се стегнат с широк спектър на вещини, физични и психически, относно стегнуваат изкуство и лекции, които бидат корисни по понатамошното живеене. Задължителният двоен урок е всекакво да се направи добър и способен граден. По-конкретно това дава добри работки, така че многито може да работят и годин, да бидат по-организирани в осигурените настани и добра дисциплина. Освен стегнуване на дисциплина, предостта на служението на военния урок е и заедничеството. В войската човекът може да научи много за заедничеството, относно колко луѓето може да направят, ако се сложни. Друга работа, която може да се научи в войската, е и грижата за сами от себе. В войската и после незимото служение личността почва да ги цени работите, кои предходно мислят дека се незни. Затова всеки е здрава и способна личност трябва да служи, да служи воен род. И за край, подигнуването на заедничкия дух, стегнуване на нови вещини и доизградуване на собствената личност, мислам дека се все пак силни аргументи, кои го оправдуваат военният род. И накрая бих сумирала дека, за да се биде, дека да се биде войник и да се служи на собствената земя, не е само должност, като и честно. Благодаря. Благодаря на Снежана за този говор. Имахме възможност да слушаме сумиране на сите аргументи от страна на афирмативния тим, а сега следи сумирането от страна на негативния тим. Благодаря.
Добар ден, почитуван професор, почитувани гости, почитувани колеги, почитувани присутни. Во мојот говор ќе направам едно завршно сумирање на се оно што го кажам моите колеги од мојот тим, за да нема задолжителен рок на војск. Заведувањето на војниот рок е штетно за Република Македонија и мштети на нејзините национални интерес, како што се модернизација на образованието и намалување на неработеност и обществената нееднакост. Во земја во која една од пет лица меѓу 15 и 35 години не работи, нито се образува. Приоритет на владата би требало да биде поттикнување на вработување, а не вложување во популаризирање на оружените сили. Проценето е дека ваквата популаризација на војските спорт при сметките на МОР, буџетот ќе учини дополнителни 4 милиони евра. Додека целосна реформа на образовниот систем во идните 5 години би биле потребни од 1 до 2 милиони евра. На младите луѓе не им треба воен рок, им треба работни места, квалитетно и достапно образование, помош за решавање на стамбеното прашање, финансиска и други сигурности, преосновање на собствените семејства и напредување на квалитетот на живот. Активирањето воена служба уште повеќе ќе ги принуди младите да станат од земја. Политичарите што континуирано го посираат и намекнуваат чувството на страх и непосредна воена опасност и милитаризацијата на јавниот простор на земјата, што поминува низ војна, покажува отсутство на визија за развој во правец на просперитетна држава. Укинување на служителниот воен рок 2006 година за тоа дека 64% од младите одбивале да служат војска, што треба да вземат предвид оние што сега се залагаат за повторно воведување на воена обука. Но деспарицата е пресудна за враќањето на идејата образно служење воен рок, кој ја промовираат пензионираните генерали. Поради кризата многу земји ги намалија војните буџети и одамна се подправи на 2,1% од бруто домашниот производ. Но одредбите од Устав на Република Македонија можат да вложат приговор и да одбие да служат воен рок. Не за воениот рок, војната заврши. Војната е злоство против човештвото. Сега на светот не се потребни војводи и палат се јачи на мир. Луѓе кои гледаат реално, ги спротивуваат народите и не ги делат религиите. Имаат место за сите народи, нема место за војни. Сега ќе ги прочитам цитатите. Војните ќе престанат кога луѓето ќе одбијат да се борат во нив. Алберт Ајнштајн. Човештвото мора да стави крај на војната или војната ќе стави крај на човештвото. Кенеди. И за крај голема благодарност до професорот Страшко Стојановски, што не возможи да што не ја возможи оваа дебата. Благодарим на Елена за такова договор. Пред да ви се заблагодарам за вашето присутство, најпрво би сакала да прашам доколку никој од вас би сакала да го даде вашето прашање или коментар за денешната песна. Доколку не, ми останало да ви се заблагодарам за тоа што присуствувате и на втората дебата во рамките на предните социологија. Право да се гледаме на некоја следна дебата.